te, bo! Новото видео! Ке запали овој, му изгасна колава пред мене, добро. Одличен старт, одличен старт. Ако се прашувате зашто GP го почнеш видео во кола, тоа е бидејќи само што завршив со последниот испит, 5 јуни, влегов во кола и истиот момент почнав да влогам, бидејќи реков само да завршам со испити и се враќаме со видео и еве сме денес. Не знам, од надвор као ме гледаат, као си зборам со камера и као се дерам на цел глас, ама нема везе. Значи, шо правиме денес? Па валја по насловот и по тамнелот видовте што ќе се случува, али денес решив да се шминкам. Односно друг да ме шминка, ама да видам нашминкан. Така да почнуваме одма, се гледаме од дома. И еве ме дома. Океј, значи шминкарката моја која што ќе ме шминка ми кажа не знам зашто да сум се избричал као скрос, така да не знам што ќе биде со видео. Ајде, ајде да послушаме. Сега ќе станеме малце Дедо Мраз. Пам пам парам парам. Леле, ќе видам у фазата како бебешко гас. Добре. Добре. Завршениот производ, мислам, добро, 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 реков како бебешко газе ке би... Конечно, можеме да почнеме со... Абе, ако даја во исто време... Шта, шминкарка требаше ми доене, и мама. Се шал. Желба? Да. Каква желба? За боја. Не знам тоа, ти шминкаш, ја... Ао, спремен сум. Шо е се тоа, зашо крема мислаш про? Шо... Дратантно. Ме гледаш мене, нека мене исто го да се сврта. Аха, нека тебе. И пред да ставам тога шо таму камерата. Ау, баш е си... Ау, ля, колко сум. Како се насекаш? Обазбудена. О, много лоши очи. Не сам... Много ти е капак од спушта, нема место овде. Нема да можеш туш да... Како нема може туш, ке мислаш туш? Што е се ова? Ова ти е чешлање. Чешлање на веги? Да. Зашто толку боли? Дале бебе, какви ти се вегите, како да ти најубави ги нацртам на ја? Дали ми црташ? Ке видам најубавата... Не, много густи веги имаш. Знам, најубави на цел... Много мушки веги имаш, да, како ова да го наприш, не го нашминка. Наја, како ќе се викам после шминкава? Ја размислував пред видео джипица. Не джипи, джипица ке видам од денес. Зависи ако сум поубав вака, онда може и ке си го сменам каналото джипица. Како Джеймс Чарлз, например. Така? Чира го гледаваш. Come on, hey guys! А, има убава лица, жими се. Много убава. Да. Не дека сум педер, а... Имам убава лица за шминкање, ми убава е типот. По убава. Е, како машко на машко, вака братско да му кажам, убава. Но ми е голема коса, треба да ја шишам. Е, да. Што се дешава? Ова е клоун! Ви, ко стар дедо, ко стар дедо имам веги големи, шо направи, бе? Иде, со шминка да ќе биде окей, замиш. Вака подачњаци се кријат? Да. Добро, волку долго се шминкате преди скачат? Не. Добро. Ова е пудра? Не. Па кај ти е пудрата? Чека, има време. Е, тоа што е? Пудра. Сега е пудрата? Еј, убавицата. Ова е, бе. Ајде, пудрам. Прекрас. Добре, има. Ама вака брчките ти се истакнуваат и ќе ми набереш проблем, значи не... Па што правите вие, не се смеете кога се шминкате? Да, тебе те гледам, видеа ти гледам и се смеам и се шминкам. Фала, ми кажа дека сум смешан. Ајде, бебе, ќе стартаме. Дали имаш желба? Црвено. Не може црвено. Црвено не имам, какво црвено, кој става црвена сенка? Тој Джим Чар само. Не, па црвено. А Кармен црвено? Сеаш по светло или по... Кармин црвен имаш? Имам. Црвен кармин. Добро. Пошто ми обвинела на боја. По светло или по темна сенка? Сенка? По темна ваѓа. Добро. А зашо немаш? А глед четкава црвена ти, откај ти е црвена четкава? Е, бебе, такви се. Купечки за сите. Ааа, добро. Има да си ми мрдал сега, добро? Не, мртов, стабилен. Абе, а сакаш светки? Може светки? Да. Добро. Одлично. Одлично. Шо имаш ти, бе, не се шминкаш, а имаш калибар? Отвори. Стои така. Шо? Немајќи ми тежат тоа. Ај сега, затвори.
Плачам ја на вакви работи многу. Не знам до сега кога не сум плачала. Ако става... Бе, бе, кога ти се мали очињала, како се шминка ова, не знам. Бу. Сега не се гледам, го спуштив дисплеот за да ми биде и на мен изненадување на крај, така да не знам како изгледам. Кога пробам да не плачам, немаше поима. Што се дешава? Немој така да правиш со светки ти стаи, доста. А светки ми стаи? Затвори, да видам. Само не ќе ме да плачам. Не има да плачеш, пријако. Ама за тоа, пријако е. Не, многу е јако, не можам. Дали сум по-убав од Джеймс Чарлз? Да, сигурно. Шо со стапчињава за уши, бе, човек? Чове? Зашто се овакви? Пропадли овакви стапчиња. Какви би тие се такви се? Шо, шо им пали? А какви треба се? А, по... Добро, знам какви, ама овие се како со заштитак да не ти влезат многу длабоко. Шо и туш сакаш? Па, валя. Леле! Го погоди? Да. Ама зашто толку трепкаш? Зашто секој ден го прамува? Леле, дичко, го гусилав. Леле, плачеш. Отиде цела шминка. Е, ага. Дај салфетка. Ти реко, дај салфетка. Ама шо ќе ти смени салфетка, бе, Марко? Да фатам сол за та. Факин. Те видам. А шо е тоа? Римел. Аа! Готова сум? Готова. А сакаш црвен или... Црвен. Пообичен. Црвен. А пообичен да ставиме? Ајде. Пообичен, ајде. Ца тоа не е кармин, шо е тоа? Молјач. Зашто? Околу сте. А, околу сте, да. Ама нагоре. Не. Ја? Ајде те видам. Готов си. Готов сум? Да. Гледало имаш? Не огледал од камера, ке се видам. Што? Леле, што сте гледале цело време? Што е ова чудовиште? Дојде мама. Дојде мама. Сега ќе го види ова чудовиште. Што? Здраво. И што за тебе? И? Убав се многу. Многу бави шминки имала. Маре! Каков сум? Божо во ми. Боже! Боже! Ко те види? Здраво! Ми треба за видео капче, немам капче асално, сакам да си купам капче и идеме вака да си купиме капче, нели? После секое шминкање треба да си излезе, зашто си ми шминкала? Дај огледало да се видиш. Да, дај огледало. На што личи? Не знам како. Не идем уситим. Зашто? Ой, срамота е. Е, тока Лео. Влагаме уситим. Ака тука, да земеме билет. Брм. Ај со господна. Па се идеме тука. Да видат кој шминка најубава. Те гледа некој? Сите. Да, знае. Сите, знаеш што е сите? Сите се звата. Не, сакам некој джипер да дое. А, па сигурно. А сигурно ке дое. Сега си викам, какво капче да си купам? Ја тоа на вистина не знам. Истам дека сум нашменган болиот. Цел сити мол моментално. Дали се согласен? Да, чека да те стои така го. Лепотан. Е, идат првите джиперчиња, мислам. Добар ден, здраво. Се откажа от слика. Кога те видео нашминкан. Далеко ме видео се изрядува, джипи глик. Убав сум! Ете, имам коментари од моите следбеници. Искрени, верни дека сум бил убав. Е, оние си се вртат сите. Брат! Мислам дека татко ми ќе се откаже од мене ако го... Татко ми ќе се откаже. Да. Шо викаш ти какво капча си губам? Ја загам црна. Црна, да. Црна? Црвено го кажеш, бухски ти не. Шо? Шо? Сега да застанеме некој да прашаме? Што? Шо мислите вие вака за машка со шминка? Некој рандом. Е, не, пример, она ми е професорка по германски од Корчаги. Сакаш? Не. Не, гледаш, е, овие позади пример, ми кажа здраво. Тука има капчине? Тука има капчине? Не, таму има капчине. Ај, спорди. Ајде. Не сакам моце подолго ова да стричам. Зашо? Па, та мане бе.
Хайде, вземахме капче. Сега може да се враќаме назад и така. Не бе, добро, окей се... Окей се... Добатив човека. Да, да, ама окей се луѓе, шо? Ама дирка? Само гледат и да, да. Намигни ми еднаш. А? Па доко намигни ми. Леле, бебе. Ти благодарам шминкарка и снимателка моја за остварувањето на ова видео. Шта, бебе? Влогам. Што си справил се? И вака одиш и осетим. Имаше некоја случка осетим или? Не бе. Па зашто одиш вака? Па така се прошетам. Каде си? Добра. Епа тоа би било тоа и за ова видео. Се надам дека уживавте, се надам дека малце поразлично во видео ве насмеа и за мене беше особено City Mall, беше малце се препади. Али е, yeah. Шминкарката моја направи одлична работа и мислам дека тука е време да го завршуваме видеото. Така да, доколку ви се допадна ова видео, не зборувајте да ставите лайк, доколку не дизлайк и идам ја сега да се мијам бидејќи доста беше ова, така да бидете ми поздравени, а ние се гледаме во наредното видео. Джипица, чао, чу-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 ч